Делегација од Обштина Берово е дел од петтата меѓународна конференција во рамки на проектот Европа за граѓаните која се одржува во Португалија. На конференцијата се разменуваат искуства за културното наследство, паметни културни села, важноста на социјалните иновации за целите на културното наследство, стратегии и различен пристап во стратешкото планирање на европско и локално ниво, со цел презентирање на добри практики во развој на руралниот туризам.